Од идеја до производ и успешен бизнес, убаво звучи, нели? Сепак, патот е долг и мачен. Не е само финансискиот надомест, инвестиција која што е многу важна, туку и со неа пропратнират многу моменти кои ретко кои ги гледа се скриени, а се реално се додаваат на целата слика. Почетокот е најтежок. Немате пари, не знаете дали производот ќе успее на пазарот, немате доволно корисници кои што би ви дале фидбек во која насока да се подобрите. Следуваат подеми, падови и адаптација. Младите предприемачи не треба да очекуваат помош од државата. Она баш на in the first place, бидејќи ако следиме некои американски примери, ниту таму некој очекува да добие помош од државата. Нашиот систем за поддршка на младите луѓе кои се иновативни и со предприемачки дух има фалинки, кои што представуваат препрека за развој на бизнисите. Создаваме таленти, меѓутоа отсуството на целосно функционален систем за иновации ги обесхрабрува македонските иноватори да продолжат својата патека во Македонија. Ме радува што младите генерации на вистина се похрабри и на вистина пробуваат со различни идеи. Не секогаш сите се успешни, меѓутоа ние ги охрабруваме да продолжат и понатака.